парчиња, се превозбудив, го открив филтрираниот агент. Не. Го открив инфилтрираниот таен агент од светот на возрасните, па се до децата. Светот на возрасните за децата. Тоа е Ана Бунтеска! И сега ќе ви ја каже својата тајна порака. Повели, Анче, не, повели, Ана. Здраво, Ноела. Здраво на сите дечиња кои ја следат твојата радио емисија. Јас сум Ана Бунтеска и денес ќе ви прочитам еден расказ од мојата книга за деца која се вика Шарени приказни. Да ја пречекаме пролетта. Јована седи во дневната соба, потпрена со раката на трпезариската маса, со лист хартија пред себе и молив чиј крај го грицка. Јована, моливот е за пишување, а не за јадење, се шегува мама. Стрпи се, ручекот ќе е наскоро готов. Јована се смее и воздивнува. Мамо, имам мал проблем, сериозно вели. Наставничката ни даде задача да напишеме песничка за нашето омилено годишно време, а мене сите годишни времиња ми се убави. Еве, летото го сакам дека можам да се капам и покрај летниот распуст, есента ми е преубава со жолтите лисја, зимата заради снегот и санкањето, а пролетта, бидејќи сѐ се буди. Мама ја сечка салатата и внимателно ја слуша Јована. Те разбирам. Тешко е да се одбере кое годишно време е најубаво. Секое си има своја убавина и носи радост. Ајде вака, кога ти се чувствуваш најубаво? Ете, тргни од тоа. Мудро вели мама. Јована го собира носето и се задлабочува во размислување. Наеднаш ѝ светнуваат очињата и возбудено извикува: „Знам! Ќе пишувам за пролетта! Еве ја доаѓа и некако ми е најубава. Како облечена во шарен фустан. Почекај, мамо, ќе напишам и ќе ти прочитам.“ Го зграпчува моливот и почнува да пишува. Тивко е. Се слуша само шушкањето на хартијата, на која Јована пишува, брише, па повторно пишува. „Готова!“ радосно извикува. Станува, се поклонува како да е на претстава и започнува да чита. Во пролет природата се буди и шаренило од бои ни нуди. Сонцето со топлина не грее, а кокичето ни се смее. Во пролет срцето ми пее и радости наоколу ни сее. Во паркот деца трчаат, во весела смеа наоколу се бркаат. Во пролет тревата се коси и убав мирис низ воздухот носи. Најмногу пролетта ја сакам и со љубов на љубов и враќам. Ајде, деца, на игралиште сите, сончеви и долги се дните. Да играме и смеа да ечи, ништо во среќата да не ни пречи. Мама е воодушевена. Плеска со рацете и ја гушка Јована. „Знаев дека ќе биде одлична песничка. Сигурна сум дека и на другарчињата ќе им се допадне, а и дека наставничката ќе биде задоволна. А сега оди да си ги измиеш рацете, масата е поставена и тато е веќе седнат и не чека за ручекот. Моливот сигурно не те најаде“, се шегува мама, ја бакнува Јована во челото. Јована се смее и трча кон бањата, потпевнувајќи си: „Иде пролет, иде пролет, да ја пречекаме пролетта.“ Надвор блеснува сончев зрак и паѓа врз дрвцето пред куќата на Јована. Две зелени ливчиња срамежливо никнале. Да, другарчиња, тоа беше извадокот од Шарените приказни на Ана Бунтеска, односно Ана Magical! Колку шарено! Ова е Слушнете не! Слушнете не! Слушнете не! На Околу ФМ.